Општина Пехчево ќе се вклучи во акцијата по повод денот на пролета 21 март. Целта на овој проект ширум државата е претворање на урбаните средини во вистински цветни градини кои ќе го прочистат загадениот воздух и почвата. Основното општинско училиште Ванчо Китанов на денот на пролета 21 март ќе организира изложбена продажба на рачно изработени предмети од учениците, а собраните парични средства ќе бидат наменети за купување на садници и рози кои ќе бидат засадени во училишниот двор. Потребно е граѓаните во се поголем број да ја поддржат оваа акција Македонија, земја на цвеќето, земја на розите, а тоа ќе го сторат доколку купат предмет изработен со многу љубов од детските раце на учениците. Оваа еколошка акција ќе се реализира во петок на 21 март во центарот на Пехчево со почеток од 11 часот и 30 минути до 15 часот.